Благодарам. Сега по завршувањето на пресконференцијата на Марија Митева, имам да одговорам две прашања поставени од Националниот сервис од Македонската радио телевизија. Првото прашање, Зоран Заев ве обвини за дека сте деструктивни бидејќи не сакате да ги изгласате вонредните состојби иако и вие ги баравте. Да, морам да напоменам дека ВМРО-ДПМН ја бараше кризна па вонредна состојба бидејќи ја разбиравме сериозноста на пандемијата која што за жал и сега не е завршена и тоа е вина на Социјалдемократскиот сојуз и владата, староновата влада. Иако беше воведена вонредна состојба за справување со ковид пандемијата, таа вонредна состојба беше искористена единствено за личен интерес и полнење на џебовите на одредени функционери од СДСМ и од владата, вклучително и Зоран Заев. Во најголемиот тек на пандемија, кога сите апелираа, и политичките партии, опозицијата ВМРО-ДПМН, ние и граѓаните, но и сите останати фирми, компании, да се работи во насока на справување со економската и здравствената криза која што ни следеше, Зоран Заев, наместо тоа, со неговиот тим, со неговата свита, трошеа непродуктивно пари на граѓаните, огромни пари, во целиот тој период потрошена е 1 милијарда евра, најголемиот број од тендерите во 4 очи, и она што е најапсурдно, беа трошени пари во време кога им беа потребни на стопанството, на граѓаните, за набавка на шкампи, морски плодови, за функционерите на СДСМ во владата, вклучително беа поделени и околу половина милион евра на невладини организации во предизборен период. Така да, единствено вонредната состојба, наместо за справување со ковид пандемијата, беше искористена за богатење и личен интерес на одредени функционери на СДСМ и владата. Да беа искористени вонредните состојби во насока на справување на пандемијата, односно здравствената и економската криза, ние сега веќе ќе немавме пандемија во Република Македонија и ќе немавме проблем со корона кризата. Но, за жал, сега уште повеќе пандемијата навлезена во држава, уште повеќе зема замав и за жал се повеќе се економските последици видливи кај граѓаните и кај фирмите. И уште последна работа, Зоран Заев, додека вели дека душата го боли што останале голем број на луѓе без примање и без работа во корона пандемијата, сето тоа е лицемерно и тоа не е така. Да видиме и самите, и граѓаните веќе знаат и не може да бидат прелажани и изманипулирани, дека таа вонредна состојба него единствено му беше важно и гајле да парите од набавките завршат како непродуктивни трошоци и наместени тендери во нивните џебови. Второто прашање исто од Националниот сервис Македонската радио телевизија, кога може да се очекува конечната одлука за импичмент на претседателот Пендаровски. Се разгледуваат сите можности, ќе бидат разгледани сите опции на телата и органите во партијата, ќе бидат издискутирани. Ние одамна кажавме дека Стево Пендаровски е соучесник на мафијата на Заев, која за жал мафија функционира во оваа држава, во Република Македонија, многу подобро и од најдобрите времења кога функционирала најпознатата мафија во светот, Коза Ностра. Благодарам.